Од јуни имаме континуиран пораст на цените на овошјето и зеленчукот, но и на останатите прекрамбени производи. Бидејќи замрзнувањето на цените беше укинато во текот на летото, можете да најдете неверојатни цени на маркетите и пазарите. Иако граѓаните се жалат, цените по се изгледа не паѓаат. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики предупредува дека од следната недела ќе побара да излезат на терен и да ги контролираат цените во сите сектори но не можеме не можеме да дозволиме да на грбот на производителот, да на грбот на граѓанинот крајните кои што ги продаваат продуктите да го направат најголемиот профит. Знаеме дека во пазарна економија секој работи за профит. Имаше реакција од нашите опоненти дека компаниите не би требало да работат да не работат за профит затоа што имало голема инфлација. Да за тие кои што секоја седеле во канцеларија, јас сум бил во бизнес секторот, па знам дека се работи за профит, затоа што тоа значи живот. Но не на грбот на граѓаните, на работниците и на сите кои што макотрпно секој ден сакаат да живеат подобро. Министерот за земјоделство Љупчо Николовски, иако неколку пати беше прашан, не предпочита да одговори за новите цени, туку зборуваше за средствата од ИПАРТ кои им се даваат на земјоделците. Програмите на Министерството за земјоделие не се поврзани со цената на производите на крајот во во маркетите, туку со одржувањето на земјоделците и на нивното производство. Новиот модел на субвенционирање беше поврзан токму да се задржат и да се обработуваат земедовските површини и да се стабилизира и да се зголемува домашното производство. Зголемувањето на цените предизвика потрошувачката кошничка да надмине 50.000 денари, состојба која е загрижувачка во однос на месечните плати што ги добиваат граѓаните. Битиќи посочи дека земјава е се уште увозно зависна, но дека домашното производство на храна е зголемено во однос на 2016 година.